Борбата против урбаната мафија и борбата за заштитување на зеленилото продолжува. Имено во општина Аеродром се случија протести против градењето 9 катница спроти мајчин дом, на кои граѓаните побараа да не се уништува зеленилото. Но како на ова гледаат експертите? Да погледнеме. Значи, видите, ако погледнем математички на овој проблем, значи, ако биле 500 луѓе на тој протест, еве, цирка нека биле околу 1000 луѓе на тој протест, во општина Аеродром живеат, ако не се лажам, 98.000 жители, минус тие 1000, значи, останатите 97.000 жители се за да се уништува зеленилото и да се бетонира. Јелена, очигледно е дека по ова граѓаните на Аеродром конечно ги земаат работите во своји раце, а и следниот прилог зборува за тоа како тие може да влијаат врз системот. Или салфета е на терен Крстич по Мајбах. Да погледнеме. Опасна закана за криминалците ширум републиката се појави откако по протестите во Скопски аеродром против градење зграда на сметка на зеленило, осам на графитот «Криминалци марш од аеродром», после што масовно почнаа да бегаат и најозогласените криминогени структури. Се наоѓаме на местото каде еден многу познат графиџија кој што сакаше да остане анонимен го извршува своето дело кое што очигледно вродува со плот. Господине, од каде идејата? Значи, ја као слободен уметник, мислам дека треба да се изразам слободно, мислам да ги представам сите оние слободни што се кај мене и да им дадам една порука на овие што не узурпираат, дека уште има слободни луѓе и на било кој начин, ја преку уметност, кој као може ќе се изразиме дека сакаме слобода и оние сидат од тука. Инаку за оние кои што не знаат, во теке бегалската криза по графитот «Криминалци марш од Скопје», пошто криминалците почнаа да напуштаат државата и да заминуваат во Грција и Белиза, барајќи спас од криминалофобијата која што владеа во општеството. Ја не знам каква е оваа криминалофобија. Пре не избркаа од центар, па не избркаа од аеродром и сега сакаат и од Скопје да не избркаат. И кај идеме ние, бе, удрачево? Не е убаво што го прават. Него, кај го чуваш ти точакот?